Продолжува Викенд, алтернативната програма на Граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. Денеска организаторите велат дека преку дружба со граѓаните ќе го искажат својот револт и повторно ќе побараат отфрлање на албанската платформа. Денеска сме повторно во Градскиот парк во Скопје, каде што ќе шириме позитивна енергија, каде што низ дружба ќе го изразиме нашиот револт против овие работи кои што ни се случуваат во последно време. Знаете, сега играме една игра има па нема, ова што се случува со тиранската платформа. Сега оние кои што ја создадоа почнуваат да глумат дека такво нешто не постои. Самото тоа создава уште поголем револт кај иницијативата Заедничка Македонија и кај сите нејзини поддржувачи. Денеска помалку символично на, нели, денот на шегата, денот во кој многу луѓе се маскираат, порачуваме дека не е време за шегување и дека паднаа маските, дека на сите им е јасно, никакви мимикри и обиди да се препакува, да се протне под некакво друго име и под нека друга форма тиранска платформа нема да успее. И изричито бараме од сите политички чинители, повторуваме 34-ти ден поред и ќе продолжиме уште колку и да треба, мора да се откажат од потписот зад документ направен во соседна држава, документ кој што не носи добро на Република Македонија на долгорочен план. Ова некако му доаѓа како поодмината фаза на муабетот, ама ние македонците знаеме да ги читаме фазите и тогаш кога ќе одминат. Сакам да потсетам дека иницијативата денес ужива во природа, исто како што ужива на улица кога треба да се направи тоа за општеството и за она што го викаме татковина. Ова е уште еден доказ, значи, кога си играме, а не треба да си играме, кога уживаме, а всушност сме изнервирани и испровоцирани, но не го правиме тоа, зборувам за целата група и за сите луѓе кои излегуваат преку неделата, излегуваат нон-стоп, излегуваат преку еден ден. Сакав само да им дадам сила, да ги поздравам. Организаторите најавија дека протестните маршови продолжуваат во понеделник и дека ќе продолжат да протестираат се додека не им бидат исполнети барањата.